Во секој момент се очекува да започне отворениот брифинг на премиерот, на кој тој ќе информира за развојот на настаните и за тоа дали се надминати разликите меѓу Скопје и Атина. Таму е нашиот репортер Елис Алфета и нејзините колеги. Да, студио Еве Линковски, се вклучуваме од брифингот организиран од владата заради важни прашања за Република Македонија. Како што можам да забележам, доаѓа премиерот Заев заедно со членовите од кабинетот. А живели? Бошњак Миленковски. Можеме да почнеме и со прашања, евентуално доколку. Повелете, ве молам, кренете рака, имаме шест микрофони во публика. Повелете. Според она кое што можам да го забележам, повеќето од прашањата околу спорот за Грција се веќе завршени. Дали е точно дека единствената разлика е во именувањето мастика или узо? Тука е прашањето кое што не е решено и тоа е поприлично тешко и комплицирано прашање. Секако, ние водиме грижа што е тоа важно и за Грција. Грција обвинува дека во мастиката има некоја тајна состојка што го прави узото, што ја прави од узото многу попривлечна. Дали е тоа точно? Јас не ја знам, а ја знае премиерот Заев. Добро, но да, дали Грците ја пробаа нашата мастика пред да дадат свое мислење? Значи, Арчи, ќе ти Ципрас со мене во Давос, а неколку пати Коцијас. Колегата во првиот ред. Значи, видете, според мене проблемот е навистина сериозен. Зарем бараат од нас да се откажеме од мастика и од таратор и за домашна употреба? Навистина домашната употреба нема никакво влијание врз Грција, нема никакви рефлексии врз Грција. Еве, да претпоставиме дека конечно ќе се разбереме со Грциве. Дали е точно дека ние како држава ќе расцветаме? И Македонија отвара како пупка, тоа е стратешки интерес на држава. Чека, ако не, може само да се задоволиме со ракија и со шопска? Македонија е спремна да се задоволи и со нешто друго. Со цел да ја насочам дискусијата во наредниве половина час колку што ни остана, ќе си дозволам првото прашање да го поставам јас, потоа следувате вие, се разбира. Како не бе, немаме друга работа, ќе ни совлади скарата, тебе најдовме да те слушаме. Глупости. Ајде, Арчи, значи ќе земам, ќе те ишишам и вегите ќе ти ги избричам и све ќе ти направам. Дали си нормален? Идиот. Ќе те издепилирам, ќос ќе те направам, кретену. До кафе, бе.